така, почитувани мои, после флеш вестите и првиот блок на утрински реклами, се враќаме назад во студиото и како што веќе во текот на цела оваа утринска емисија ви најавував дека денес ќе зборуваме за Европската недела на логопедијата и за тоа што представува како наука. Токму по тој повод до мене во студиото е госпоѓа Марија Настева Джекова, која што логопед и која што се занимава токму со оваа проблематика. Добро утро и добро дојдовте во нашето студио. Најпрв ние сме зборувале на повеќе теми за логопедијата, меѓутоа не сме започнале со најосновното. Што представува логопедијата како наука? Логопедијата е здравствена наука која што ги изучува сите патолошки состојби на вербалната и невербалната комуникација. Значи, таа се занимава со проучување на сите отстапувања во самата комуникација. Таа се занимава со детекција, диагностика, терапија, рехабилитација на сите патолошки состојби на вербална и невербална комуникација. Кога зборуваме за невербална, односно за вербална комуникација, мислиме на самиот говор, глас, јазик, слух, начинот на читање и начинот на пишување. Сите лица кои што од најразлични природи имаат проблеми или отстапување во самата комуникација се предмет на самата логопедија. Има многу фактори кои што може да доведат до таа појава. Најчесто може да бидат наследни, може да бидат од развојна природа, значи да се јават за време на раѓањето, пред самото раѓање, потоа во самиот развој. Значи сите тие луѓе кои што имат таков проблем се наша цел. Логопедијата логопедот како говорен патолог има неколку задачи. И тоа, да врши логопедска превентива, логопедска терапија и логопедска диагностика. Сакам да напоменам дека за жал во Македонија логопедската превентива се уште не е присутна во нашите здравствени установи. Причини за тоа се многу, но најчесто е тоа што логопедијата во нашето општество се уште како наука не е многу развиена, а тоа се должи пред се затоа што во Македонија на нашиот медицински факултет како одсек се отвори оваа струка пред неколку години, па луѓето што имале амбиција да учат логопедија морале да одат во странство и поради тоа бројот на вакви стручни луѓе е многу мал. И тие немале време да се занимаваат со логопедска превентива, туку нивните задачи пред се биле на самата диагностика и терапија. Зошто е битна логопедската превентива? Таа може да биде примерна и секундарна и е доста битна, бидејќи логопедот во светот е вклучен во самите предбрачни советувалишта. На тој начин ние се запознаваме со сите наследни болести кои што ги има кај брачните другари и во нивните семејства. На тој начин ние превенираме, односно советуваме доколку се јави одреден проблем каде тие можат да се упатат. Исто така логопедот е вклучен во развојните советувалишта или пак во водењето на бременоста на идната мајка. Кај секундарната превентива, логопедот пред се е вклучен во систематските прегледи и овдека се офатени сите дечиња од предшколска и школска возраст. Значи, секој дете поминува низ логопедски преглед во секоја фаза и на тој начин, доколку се јават одредени проблеми, тој навремено ќе биде советуван и упатуван како да го надмине својот проблем. Значи, општо речно сакам да кажам дека кај едно дете говорот треба најдоцна до 5-та година да ја развија својата зрелост на самата комуникација. Доколку после тој период при здраво родено и развиено дете не биде отстапен, тогаш значи зборуваме дека ова дете има потреба од логопедска диагностика и терапија. А кои се најчестите диагнози со кои што вие се занимавате? Или кои што се среќавате? Најчести диагнози се артикулационите нарушувања, односно самата дислалија. Тоа означува, значи, неправилен изговор или отсутство на одреден звук или група на звукови. Пота на доста честа диагноза која што ја среќаваме е развојната дислалија и тоа се почесто во денешно време. Тоа значи отстапувања при самиот говор кај одредено дете, кој што, значи, самиот говор не соодветствува на календарната возраст. Причини за тоа може да бидат многу. Значи, зборуваме за кај здрави деца. Тие немат некои нарушувања во слухот и во видот или некои когнитивни заболувања, а сепак не зборуваат правилно. Најтешок вид на заболување кој што го среќаваме во денешно време кај многу голем број на деца е самата алалија. Односно и покрај развиен слух тие не зборуваат. Значи, за овие деца велиме дека се деца што зборуваат покасно. Друг чест проблем кој што се јавува е самото пелтечење. Тоа означува повторување, вовлекување, изговарање на повеќе букви, повторување на повеќе букви, фрази, реченици. Друг
може да ги спомнеме и дизафтриите, кои што најчесто се јавуваат кај деца со детска церебрална парализа, ринолалиите, кои што се јавуваат како резултат на расцепи на устната и носната шуплина. Потоа, кај возрастните најчест вид на нарушување се самите афазии. Значи, нели, може да се јави и некој нарушување ако останало недолечено од самото детство, како некоја дислалија или некој вид на пелтечење. Но кога сме кај болестите кај возрастните, имаме нарушување на говорот, при тоа говорот кој што бил нормално развиен и стекнат, но поради некоја болест, некоја повреда, лезија на мозокот, како што се собраќајните несреќи, мозочните удари, значи, имаме прекин на самиот говор. Значи, има неможност да се развие говорот, да се изговори, мисловните процеси се нарушени. И, за жал, во денешно време многу луѓе се среќаваат со таков вид на нарушување. Потоа кај возрастните може да се јава тифонационите нарушување, како што се пореметување на самиот глас, губење на гласот силата, кои што се појавуваат како резултат на повреди на ларингсот, најчесто, например, тумор на гласните врвци и слично. Овие се најчести заболувања. Тука може да помогне логопедијата, односно овие заболувања да се надминат, посебно кај малите деца, да дојдат со резултат до целосно нивно исчистување, дали тоа е така? Да, значи, родителите најчесто не прашуваат кога е време да се оди на логопед. Значи, време за да се оди на логопед е секое време кога родителот ќе уочи некој проблем. Дека нешто не е како што да, или обично тие споредуваат со соседните деца, со децата кои што ги познавате, зошто сега нашето дете не е така. Меѓутоа, затоа ви реков зошто е битна превентивата. Со самите, доколку во Македонија логопедските прегледи би биле задолжителни во склоп на систематските прегледи, сите деца, значи почнувајќи од 1 година, би биле опфатени и на тој начин било кое пореметување да се појави, ние ќе го превенираме, детектираме и ќе го отстраниме. Значи колку порано се започне со логопедската терапија, толку успехот би бил побрз и би бил понадминат. Меѓутоа, никогаш не е доцна. Нашата пракса ни зборува дека децата тргнуваат на училиште, а немат развиен говор. Значи, тогаш на родителите ги фаќа паника. Леле, сега што да правиме? И тогаш не е касно. Ги охрабрувам родителите да ги донесат децата на логопедски преглед, што поскоро, и со тимска работа и овој проблем ќе биде надминат. Да, многу од родителите не знаат кога, меѓутоа како можат да ги познаат, например, која состојба да ја познаат кај своето дете за да знаат дека нешто се случува, или пак која пак некако возрастната граница за да знаеме дека може нели веќе да почне да зборува барем мама, тато, баба, првите зборови, кога треба да ги очекуваме ние како родители од нашите деца, или кај оние повозрастните кога да сватиме дека нешто се случува. Како најчесто ние како родители да познаеме, или еве и бабите и дедовците нели поголеми да го поминуваат со внуците, како да знаат дека нешто се случува, дека може да се нели ослободиме и да посетиме логопед, иако верувам за жал дека и некако и табу тема сега како тоа логопед, како нашето дете не е болно. Да, меѓутоа тоа е една состојба која што се надминува, само треба нели да се охрабриме и да знаеме кога е проблемот овде. Да. Значи фазата на развој е следна. Значи секое дете се раѓа со неколку звуци, кои што во цел свет е многу интересно, се исти на исти начин. Значи тие звуци не се добиени по пат на учење, туку се рефлексни. Потоа, значи во 3-тиот месец се јавува самото гукање. Во 4-тиот месец не се јавува најважната фаза за зборувањето. Тоа е баблинг фаза, односно фазата на барборење. Таа е доста битна. Значи родителот треба да му зборува правилно на своето дете, односно да разговара со него како возрастен човек. Кон крајот на првата година, веќе едно дете треба да изговара неколку зборови, значи од прилика околу 20 до 30 зборови. Сакам да кажам дека детето, иако има мал фонд на зборови, тоа разбира многу повеќе. Значи, штом се појават првите зборови, тоа значи дека веќе говорот почнува да се развива и да се созрава. Кон крајот на втората година, веќе треба кај едно дете да имаме прости реченици, односно реченици од 2-3 збора. Доколку едно дете го нема тој фонд на зборови, тогаш значи тоа ни зборува за некој отстапување. Пред се треба да се зема предвид дали е одредено дете има некакви заболувања, некакви пореметувања, и значи доколку има кај тоа дете нормално таа фаза би била очекувана да биде задоцната.
Но кој нормално развиено дете, после втората година веќе треба да имаме фонд од 80 до 100 зборови и неколку прости реченици. Односно да знае да каже што сака, да го посочи предметот. Значи најпрост вид на зборови и колку што минува времето, веќе на 2,5 на 3 години, веќе од прости поминуваат на сложени, малку посложени процеси, така се развива говорот. И тоа е многу битно, рековте дека родителите и сите оние кои што се околу оваа дете треба да зборуваат правилно. Значи она лигавење кое го имаме кога нели 90% така се однесуваме, тоа треба да го отстраниме и стрикно да зборуваме како со возрасен, конкретни точни зборчиња, не да ги скратуваме или пак нели самото дете доколку не може да ги нели во целост каже, ние да му даваме да учиме, него ние да учиме од него и да ги скратуваме зборчињата. Меѓутоа што е за сите оние дечиња кои што многу често знае да се јави, нели околината околу нас тоа многу пати го покажала со потешките буквички Ш, С, Ч, Р, многу ретко можат нели дечињата да изговарат. Која возраст треба родителот да ја свати како озбилна, што овие нели буквички не можат да се изговорат за да се носи на логопед? Буквите од групата на съскави и шушкави звукови, односно С, Ш, Ч, Х, овие сите што се, значи треба најкасно до 4-та година од животот да се изговорат правилно. Значи зборуваме за оние деца кај што немаме некои патологии во самата уста, односно во мекото тврдо неце, во јазикот, значи забите дали се правилно поставени, значи тоа се треба да се увиде. А за најтешките букви како што се буквата Р и буквата Л, значи до самата 5-та година овие букви треба да бидат правилно поставени. Доколку не се, тоа е многу лесно со неколку логопедски третмани, неколку логопедски терапии, овој проблем се надминува. Посебно буквата Л, иако ја зборуваат, меѓутоа сепак оди некогаш и нас се случува нели во разговор да ја кажеме Л, а знаеме дека можеме да го искористиме нели правилно Л. Дали треба да се настојува детето правилно да ги изговара секогаш зборовите, да не отстапуваме од тоа дека мора да се знае што е правилно, а што е грешка? Со самото настојување ние можеме кај детето да развиеме одреден комплекс, значи не треба тоа така. Значи, доколку има отстапки, со неколку, поготово, иако звукот Л е најчесто застапен, тој толку лесно се коригира. Значи, ни се случувало детето со самото идење на логопед, одма да се постави звукот Л. И потоа со самата автоматизација се решава проблемот за цел живот. Значи, не треба родителот да настојува, бидејќи тогаш може да се створи некој револт кај самото дете, некој винат, просто кажно, и тоа така да си тера по свој начин за инет. Како еве нели дечињата кога во нова средина и сега дома ќе им зборуваме, сега ќе ве носиме на логопед, како вие ги прифаќате таму дечињата, нели секоја новост е страшна, некако што ќе биде како на лекар кога одиме, како вие постапувате нели кога логопед за да го пуштите тоа дете за утре или наредната сесија кога треба да дојде, да сака со радост да доаѓа и да се радува при вашата посета? Да, значи имаме два типа на деца. Деца кои што одат во градинка и деца кои што не одат во градинка. Пред децата што одат на градинка е доста многу полесно, тие веќе се научени да бидат надвор од средината на своето семејство и овдека нема проблем со самата работа. Меѓутоа, кај деца што не одат на градинка, односно освен своето семејство и тие никаде сами не се биле, кај нив е многу потешко. Сега овдека е самата умешност и искуството на логопедот како да навлезе во тоа, како да го придобие тоа дете, нели, за да може да работи. Тоа обично првите патови оди повеќе низ игра, низ разговор, низ приказки. Значи неколку пати може да се случи ние ништо да не работиме, едноставно да си играме со тоа дете, за да види дека тоа не е толку страшно. И многу зависи од самата возраст на детето. Значи не е исто дете од 2 години, од 6, од 8. Така да и до самото дете си зависи. Меѓутоа, овдека се разбира, зависи од стручноста и од самиот пристап на самиот логопед. Но тоа колку вие се трудите да го придобиете тоа дете. Се менува ли еве свеста кај граѓаните, кај Струмичани или регионот ви кој што го отфаќате како нели логопед, дали се почесто тие се ослободуваат и доаѓаат да прашат моето дете така и така, дали да го донесам, ќе ми треба ли нешто, нема да ми треба, или пак има баби дедовци кои што ќе поминат нели и ќе кажат чекај да прашам, нашето внуче така и така се понаша, дали треба, дали е време да се посети логопед, се подига ли свеста кај граѓаните за потребата од логопед? Па јас можам да кажам дека имам околу 10 годишно искуство. Значи пред 10 години, значи имаме малку одење во позитивна смисла,
Меѓутоа, се уште нашите луѓе на тоа гледат како нешто страшно, како демек само треба детето да е болно со одредена болест, па за да оди на логопед. Тие ќе дојдат, ќе прашат, но потоа ќе решат, ајде сега, тоа не е толку битно, и таткото било така, и мајката било така, но тие пропуштаат драгоценно време за работа. Значи, затоа апелирам до сите граѓани, без разлика и да нема проблем. Нека дојде чисто на една консултација, на еден обичен преглед, тоа не е ништо страшно. Значи, да видат дека низ игра, низ разговор ние можеме да диагностицираме. Не е тоа нешто, кој знае што, па за тие да се плашат, слободно нека дојдат, нека се обратат. Ние можеме да им бидеме само од полза. Исто така може да им помогнат на своето дете, наместо да секако дека се ова бариера на срам, на зошто јас не можам, другите можат, па нели децата се многу немилосрдни посебно кога ќе тргнат во училиште, зошто моето дете да биде понижено и самото себе да се повлечува, кога може тоа да се надмине со редовни прегледи кај логопед, тоа да се нели отстрани и да може нормално збор, односно да биде без говорна мана, која што секако се надминува само со трпење и со редовни прегледи. Еден апел се надвам дека нашите гледачи не гледаат и дека ќе се охрабрат, дека тоа не е ништо страшно, тоа е еден обичен преглед кој што може само да помогне на вашето дете или вашето внуче да го надмине она кое што го има, нормална појава кај повеќето, верувам, кај секое трето дете во општината, така да можете само да му помогнете за да може понатаму во животот да се развива и да биде сигурно во себе и секако нели да нема несакани последици. Како да познаеме, да речеме, кога детето има дислексија или некоја друга нели диагноза која што вие како логопеди ја познавате, но ние како родители можеби за нас е смешно нешто, интересно, па не така, меѓутоа сепак нели не сме стручни во таа област. Кога можеме да познаеме дека детето например не пишува правилно? Да. Кога се тие работи присутни кај нас и кај нашето дете, кое не е за подсмев и нели нас не е интересно, меѓутоа тоа е проблем кој што треба да се надмине. Значи, самата дислексија, односно неможност на читање, е болест број 1 на 21 век, поготово во развиените земји. Еве, сите ние, кога сме били ученици, знаеме дека ако во еден клас има 20 деца, 18 ќе научат да читат, никако да научат. И сега ние сметаме дека овие деца биле поглупи. Тие не се поглупи. Тие едноставно имат проблем, значи, кај нив проблемот е самата дислексија. Значи, не може сите да научат да пишуват, едно дете да не научи. Овде зборуваме за самата дисграфија. Кога зборуваме за дисграфија? Кога имаме неправилно испишување на одредена буква, или разместување, или размачкување на самата буква, или кога тие го скокат редот, или кога читат диагонално, кога не можат да ја препознаат буквата или ја гледат огледално, тогаш зборуваме ние за дислексија. Самата учителка не може да се справи со овој проблем и затоа тие деца треба да посетуваат логопед. Ова работа е доста долготрајна и доста бара тимска работа, во смисла, значи не само логопедот, туку логопедот треба да дава задачи каде што и родителите дома ќе го обавуваат ова задачи, ќе вежбат. Бидејќи овој проблем е многу сложен и многу тежок. Но тоа не значи дека не се надминува, се надминува, но треба да редовна поста на логопед. Еве, пред училиште, односно кога се во градинка, како ние како родители, например, може да го познаеме, или пак исто преку игра со пишење, со читање, или пак не е препорачливо дечињата пред почнувањето на првиот училишен ден, пред прво оделење, да знаат да читат и пишуват. Или пак барам нели неколку буквички. Па сега самите амбиции на родителите се моето дете да знае да чита и да пишува пред училиште. Аз не знам зошто тоа дојде како на мода или исто и со учење на друг странски јазик. Детето се уште мајчиниот го нема совладано, а ние сега го впуштаме во билингвизам и на тој начин го отежнуваме развојот на самиот говор. Значи, тоа е нормално. После 7-та година веќе тоа ќе е спремно, значи е созрено, значи мозокот е развиен сега да почне да учи да пише и да чита. Значи тогаш ние ќе видиме дали тоа дете има проблеми или не. Пред тоа е се уште многу рано, тоа не е созрено се уште да чита и да пишува. Значи нема потреба ние како родители да се нели народски речено секираме дека нешто не е во ред, како што си доаѓа редот, се поред ќе се знае дали има некаков проблем нели кога ќе тргне на училиште или не е касно и тогаш да се реагира и да се лекува, односно да се надмине проблемот. Вие спомнавте, начнавте за англискиот јазик, меѓутоа најчесто
родителите, за жал така е, можеме сите да признаеме, дека нашите дечиња уште многу мали се на телефоните, компјутерите, таблетите. Вие како логопед најдобро знаете. Да. Дајте совет што да правиме, како да правиме. Иако многу ретко од нас знаат да кажат стоп или не давам технологија сега за сега, посебно англиските верзии на цртаните, кои што за жал само такви ги имаме во последно време. Дали да ги користиме, да не ги користиме и кога да почнеме и колку часа на ден барем нели да знаеме. Значи сите зборуваме дека не е правилно, а сите тоа го применуваме кај своите деца. Значи на тој начин ние детето вештачки го втурнуваме во двојазична средина. Значи сите деца користат мобилни, компјутери, лаптопи, гледат цртани, полни со агресија и тоа лошо влијае на самиот развој на самата комуникација. Значи, може би тоа го доноси и модерниот начин на живот. Родителите се премногу зафатени, значи немат време да едноставно да комуницират. Самата комуникација во семејствата е сведена на минимум. Значи, еден апел до родителите да зборуваат со своите деца, да раскажуваат, да пеат, да играт. Преку игра се развива самиот говор. Со самото втурнување во двојазична средина вештачки, значи следење на друг јазик различен од мајчиниот, ние доведуваме кај тоа дете да се јави развојната дисфазија. Затоа таа е се почесто во нашите амбуланти. Значи, доаѓа до пореметување на говорот. Значи, мозокот е просто кажано избунет, сега тој слуши мајчин јазик, слуши странен јазик. И на тој начин се доведува до ова заболување. Има ли, да речеме, возрастна граница кога веќе може да му се даде не цел ден далеко од тоа, меѓутоа барем час време или половина час да гледа цртан на својот таблет? Значи, се што е малку, ништо не е штетно. Ние сега не можеме да ги заштитиме децата, нели да не гледат цртан, но тоа и доколку гледат пред се да биде на македонски јазик. Што рековте и вие, за жал има многу малку. Значи, исто е со, еве се како на мода дојде и децата од најмали да одат да учат најчесто англиски јазик. Немам ништо против. Меѓутоа, треба пред се прво да биде усвоен мајчиниот јазик, зашто тоа уште не може да зборува правилно на мајчиниот јазик, а ние сега го натеруваме да учи англиски јазик. Значи, треба да почкат. После 8-та година, да речеме. После колку се да целосно усвои мајчиниот јазик, сите негови фази. Потоа, тоа може да почне да започне, е спремно веќе да започне да учи чуст јазик. Имаме многу луѓе, многу роднини, многу пријатели околу нас кои што нели имаат деца. Сега знаеме дека треба барем до година и пол да почне да зборува детето. Меѓутоа имаме и такви родители, за жал, кои што и 3 години нивното дете меѓутоа не зборува. 2-3 фонда на реченици, 3 години и нели ќе дадеш совет зошто не го носиш на логопед, треба да го види, не е ништо страшно, меѓутоа нека е мало и нека е мало е. Да. Со кои проблеми, после вако да ги заплашиме родителите, со кои проблеми се соочуваат сите оние кои што се свесни дека нивното дете треба да зборува, но не зборува иако има и слух и говор, меѓутоа дали поради премногу користење на интернетот или пак поради друг фактор, не се осмелуваат да стапат во контакт со логопед. Со кои проблеми би се соочиле тие подоцна? Со оние малку потешките фази на нели забавување на говорот. Значи, пред се треба да се разграничи дали едно дете што касни во говорот, дали е од развојна природа или има некоја генетска предиспозиција или некој друг вид на нарушување во центрите за говор. Доколку нема никакви предиспозиции ова дете да има каснење во говорот. Тогаш можеме малку да бидеме и порелаксирани, но тоа да не биде подоцна од 2,5 до 3 години. Секој друго каснење. Значи, ако еден говор не е развиен, значи немаме правилна мисла, немаме правилно внимание, немаме правилна концентрација. Значи, тој отстапува од својата генерација, тој отстапува од својата календарна возраст. И секако ќе се јават проблеми и во самото учење, во самото внимание, во самата концентрација. Тоа ќе не може да се развива. Значи, ќе не може да следи ни настава, ќе почне да биде хиперактивно, да биде нервозно. Значи, овдека не зборуваме само за говорен проблем, овдека се повлекува и социјален и психолошки проблем. Тоа ќе дели од околината.
Тоа значи дека ќе биде нервозно, кога не може да каже тоа што го сака, претпоставувам дека ќе биде понервозно, поактивно, дури хистерија да прави, бидејќи нели ние кога сакаме нешто треба со говор или пак со невербална комуникација да го покажеме. Значи сето она кое што е над третата година, а не е развиено, односно барем основните зборови, доколку ги нема, родителите треба да бидат загрижени и треба конечно да посетат логопед. Јас овде од речи би повикала за една музичка пауза да сумираме со мојата денешна гостника што сме кажале, што не, да можеме да го завршиме и ова понеделничко утро во целост. Останете со нас. Така, почитувани мои, назад сме во студиото. Денес зборуваме за Европската недела на логопедијата, што представува таа како наука, кои се проблеми ги изучува, каде се може да помогне и секако нашите дечиња, каде што најмногу можеме да зборуваме, бидејќи најмногу кај нив се надминуваат тие проблеми, односно логопедијата како наука, кај повозрастните поретко може да помогне, меѓутоа и таму секако се јавуваат говорни мани, нели, пост некакви болести или пак некакви сообраќајни несреќи. Пелтечењето, господја Марија, како нели говорна мана, некако во минатото беше поприсутно, односно повеќето од нас ја знаеа, дури нели до ден денес повозрастните имаат такви кои што пелтечат. Меѓутоа, дали детето доколку од рана фаза, рана возраст се започне да го лекува ова пелтечење, може да го надмине? Пелтечењето најчесто се јавува помеѓу втората и петата година од животот, и тоа почесто кај момчињата, поретко кај девојчињата. Ние околу втората до третата година имаме еден вид на пелтечење кој што ние логопедите го викаме физиолошко пелтечење. Значи тоа може да се јави како што се јавило и да исчезне. Тоа не е страшно, со тоа не треба да се занимават родителите. Најчесто се јавува наследно пелтечење. Значи задолжително во фамилијата, дали во потесното или поширокото семејство имаме некој член што има пелтечење. Со самото неодење на логопед да се надмине овој проблем, значи од логопедски проблем тој станува и психолошки проблем. Значи обавезно е препратено со страх од зборување, стрес од зборување, повлекување во себе. Зошто е тоа така? Затоа што тој за самата околина е тешко разбирлив. Задолжителна е логопедската терапија, бидејќи таа помага доста многу. Но сакам да спомнам дека пелтечењето е со рецидив. Значи тоа исчезнува, но после одреден стрес, а стрес не е секој пат само лошо, и свадба е стрес, и поаѓање во училиште е стрес, значи проблемот може повторно да се појави. Задоволство ми е да кажам дека во последно време и доста возрастни луѓе доаѓаат на логопед и со само неколку терапии го надминуваат овој проблем. Значи овде имаме терапии во смисла правилен начин на дишење, правилен начин на изговорување. И доколку овој проблем се јави повторно за неколку месеци, тој тогаш е имал освоена техниката за правилно зборување и му е многу полесно. И денеска имаме луѓе кои што јас ги познавам што имат пелтечење, но со правилна примена на техниката на говор не им се не познава. Не е толку страшно да се доаѓа на логопед за овој проблем. Со тоа може само да му се помогне на детето или на возрастниот човек. Јас останав да ви се заблагодарам за ова утро, за вашето гостување. Верувам дека бевме интересни и дека повеќето бабите, дедовците и родителите слушнаа што значи логопедијата како наука, дека само може да помогне пред се нашето дете да биде слободно, да знаат дека тоа нели дечињата се многу немилосрдни, повторно ќе кажам, посебно во училиштето, тоа да биде сигурно дека може слободно да изговори, да комуницира и да може да ужива во своите детски денови, а зошто се онако што може да се надмине, да не го направиме навреме. Ви благодарам за денешното гостување, за одвоеното време. Ви благодарам и јас на поканата. Се надевам и ветвам еве овде пред нашите гледачи во некоја наредна прилика на некоја друга тема поврзана со логопедијата, да можеме да ги опуштиме на нашите гледачи и редовно да доаѓаат на логопед нормално доколку имаат потреба. Се надевам и јас. Ви благодарам. Почитувани мои, овде некаде и веќе крајот на утрински пулс за ова понеделничко утро. Ние ја го надминавме времето, затоа ќе ги прескокнеме по останатите две рубрики, ќе останат во некоја наредна прилика. Ви благодарам што бевте дел од утрински пулс и што внимателно не следевте. Имајте пријатен и благословен ден и секако убав почеток на работната недела. Довидување.